Ракометните те праволигаши ги одиграа над преварите од четвртото првенствено коло, во кое тимот на текстилецо Штип гостуваше во Кичево. Штипските ракометари некако се одржува во првото полуреме, во кое сепак играчите на Кичево се стекаа со предност и остварија резултат од 15:9. Во второто полуреме текстилец спадна на физички план. Тоа го искористија домакините кои набрзено создадува значителна предност, за да на крајот на преварот Кичево текстилец заврши со висок резултат од 38:18. Ова беше четврто бодовна нула за текстилец, кој досега загуби од аеродром Струмица, Македонија Ѓорче Петров и сега од Кичево. Инаку во првата ракометна лига, група Б, покрај овие екипи настапуваат уште и тимовите на Алкалоид, Юниор КВ, Астрајон, Куманово, Металург и Голден Арт, додека пак групата А е составена од 9 екипи.